Само еден месец по комерцијалното лансирање во Македонија пристигна новата генерација на BMW 2 Active Tourer. Дочекан со критики од традиционалните поклоници на марката, овој модел донесе многу новини во понудата и проширување на кругот потенцијални купувачи. Затоа најдобро зборува претставувањето на втората генерација на компактниот кросовер со моноволуменска конотација. На нашиот пазар претходникот помина добро, додека на новитетот M-Car очекува подеднаков учинок. Задржан е типичниот изглед, поддржан од функционален простор и еколошки настроени мотори со распон на силата од 136 до 218 коњи. Благите хибриди и дизелот од 150 коњи се опфатени во понудата. Стандардната опрема вклучува контрола на темпото на возење со функција за сопирање и предупредување за пречки пред возилото. Во листата на стандардна опрема се вбројува помошникот за паркирање со камера за возење наназад со активна асистенција. Цената започнува од 43.000 евра.